Па нормално ќе влијае, ама 20 на 100 е во питање. И толку е, што е, ќе влијае нормално. Поскапување и ќе наскапнат и другите работи, не е само лебот што наскапнува. Оти со питање немојте на народот, не. Нема, и пензиите слаби, но така. Треба да се поскупи. Ама да се поскупи. Ама ако се производството, ако се такова. Е, сега, таа година, жито е, жито, за жито, за лебо викам, нели, за лебо? Жито е касно сеено. Покасно ќе и биде. Е, сега што увезувамо мие жито, дали увезувамо или тако, тоа си е сасвим друго. Природа си е природа. Природа си е природа. Касно га сејамо жито, касно ќе га извадимо. А дали ќе га извадимо, кој знае. Баш не е оправдано ова покачување на лебот, ама што е тука? Ниска е цената на пченицата, а лебот е 20, сега е 25 денар. А дали ќе влијае на домашниот буџет? Па сигурно. Тие што имаат поголема фамилија, со пониски примања, повеќе ќе осетат. Со помаленки приходи имаат поголеми фамилии и повеќе леб. Што мислите, ќе влијае ли врз промена на домашниот буџет? Што знам, мислам, не би требало да влијае, не е тоа многу големо поскапување. Šta да кажеме, јас на еден леб, сам сам дома, еден леб го јадам три-четири дена. А ќе влијае ли врз промената на другите производи? Сигурно ќе влијае. Сигурно. Дим и лебот се поскапува и другите продукти одат